Задача 3 од тест број 3. Таа гласи: Пресметај алфа плус бета и алфа минус бета. Ако алфа е 82 степени 12 минути 30 секунди и бета е 48 степени 35 минути 40 секунди. Еве постапката. Алфа, бета. Напишете ги едно по друго. Алфа под алфа, еднакво под еднакво, степени под степени и така натаму. Ќе ви олесни работата. Собираме 30 и 40, 70 секунди, минути 47, степени 120, 130. Меѓутоа, обично не оставаме, не обично, туку мора секундите сега да ја претвориме во минути, бидејќи имаме повеќе од 60. Значи, штом имаме 60 или повеќе од 60, ги претвараме во поголемите од нив единици. Во 70 секунди имаме една минута и нашите 47 ќе се формираат 48. Кога одзедовме 60 секунди од овие 70, ни останаа и 10. Значи, алфа плус бета е еднакво 130 степени, 48 минути и 10 секунди. Алфа, бета, сега треба да ги одземам. На 30 не можам да му одземам 40. Позајмувам една минута, ќе ми останат 11 минути. Една минута има 60 секунди. И нашите 30, значи, имаме 90 секунди. 90 минус 40 е 50. 50 секунди. На 11 минути не можам да му одземам 35 минути. Ќе позајмам од степените еден. Ќе ми останат 81. Еден степен има 60 минути и нашите 11 ќе добиеме 71 минута. 71 минута минус 35 минути. Одземаме, ќе добиеме 36 минути. 81 степен минус 48 степени, ќе добиеме 33 степени. Одговор, алфа плус бета, тоа што добивме, 130 степени, 48 минути 10 секунди. Алфа минус бета, 33 степени, 36 минути и 50 секунди. Доколку вака се реши задачата, се добиваат 10 поени. Благодарам на вниманието.